Спонзорот Цермат ви представува. Презентирана изложбата на фотографии Битола на велосипед. Се подготвува овогодинешното издание на Интернационалниот фестивал на класична музика Интерфест Битола. Мали гениалци ја презентираа својата програма. По повод Европската недела на мобилност, Општина Битола и Фотокиноклубот Битола во Центарот за култура ја презентира изложбата на фотографии «Битола на велосипед». Најуспешните фотографии беа наградени со диплома за освоено прво, второ и трето место на конкурсот, а исто така се додалија и две признанија за истакнати автори. Право на учество имаа ученици од средните и основните училишта од Битола, професионални фотографи и сите заинтересирани граѓани. Жирито го сочинуваа Александар Буневски, Игор Јанковски, Димитар Чунговски. Значи целта беше да се анимира малце најмладата публика, а исто така и малце повозрасните, да како прво да размислат на оваа тема за алтернативниот транспорт, за користење на велосипедот, исто така да се поттикнат малце повеќе да ги користат велосипедите, повеќе да го користат тој алтернативен транспорт, да добиеме малце поуба средина за живење, а најмногу пред се беше исто целта фотографијата, да се поттикне кај младите исто и да се поттикне малце начинот на изразување преку уметност. Колку се талентирани младите битолчани? Па, доста се талентирани, значи имавме многу тешка задача, пристигна околу 60-тина фотографии од 20-тина автори, поточно 16 автори и ни беше тешка задачата да одбериме точно да селектираме, иако имавме фотографии од најмладата публика до се до професионалци, сепак фотографиите тука се на еден ист ранг, можам да кажам, значи одлични фотографии имавме. И може да се запримети на фотографиите дека се истакнува, од една страна се истакнува она младото во значи живоста во велосипедот, а исто така се истакнува и она користењето секојдневно на повозрасните на велосипедот, значи од сама забава на велосипедот до се до користење секојдневно, значи за собствени потреби. Кои беа самите критериуми по кои ги наградувавте пред секако фотографиите кои пристигна? Значи секоја фотографија мораше да ја содржи темата во себе и исто така мораше да има точни композициски елементи. Значи мораше да го има велосипедот малце да покажува младост, да покажува онај или едно секојдневие на градот во кое се повеќе вклучени велосипедите и се надеваме дека уште повеќе ќе се вклучени. И уште да напоменеме, кој се е награден на денешната изложба? Значи на денешната изложба се доделени три награди. Прво, второ и трето место, исто така се доделени и две дипломи за истакнати автори. Настанот беше во рамките на одбележување на Европската недела на мобилност, односно 22 септември, Европскиот ден без автомобили. Темата вбројуваше се она од урбаниот живот, во кој како главен објект на интерес се појавува велосипедот и се она што е поврзано со него, од неговото рекреативно користење по улиците низ градот, преку различни ситуации од секојдневниот живот, за кои авторите сметаа дека би предизвикале интерес и би ја зголемиле свеста за важноста од употребата на велосипедот како превозно средство. По католичката црква во Скопје беше одржан концерт на барокна музика на кој настапи уметниците од Белград Данило Новаковиќ и Лана Јеленковиќ. На програмата беа изведени дела од Палестрина, Телеман, Бах, Хендел и многу други. Концертот е во рамките на Интернационалниот фестивал на класична музика Интерфест Битола, а се одржа во Скопје заради постигнување автентичност на изведбата на акустични оргули кои единствено се наоѓаат во католичката црква во Скопје. Данило Новаковиќ дипломирал виолина на ФМУ Белград, а магистрирал на конзерваториумот во Ротердам. Во 2005 година се стекнува со диплома на барокна виолина во Холандија, а потоа концертира во Холандија, Србија, Македонија, Германија, Шпанија, Грција. Настапувал како солист со Македонската филхармонија, Симфониски оркестар на Хаг,
музика, мерниот оркестар на конзерваториумот во Ротердам. Лана Јеленковиќ дипломирала оргулј на ФМУ Белград и магистрирала во Германија, а потоа ги завршила мастер студиите во Рим. Настапувала во Србија, Германија, Италија, Грција, Словенија, Франција. Интернационалниот фестивал на класична музика Интерфест Битола традиционално се одржува од 2 до 12 октомври, а е основан во 1992 година. Програмата е распоредена на 11 фестивалски вечери. Пропратни активности на Интерфест се мајсторските школи, кои повеќе видови на изложби. И оваа година Интерфест започнува на 2 октомври, а се најавени изведувачи од целиот свет. Првата приватна градинка во Битола, изградена по сите европски стандарди, мали генијалци, викендов преку дружење со дечињата во градскиот парк ја презентираа својата програма. Во рамките на објектот е сместена игротека, приватна градинка, едукативен центар, а исто така располагаат и со италијански ресторан. Во нивниот фокус е развојот на детската игра, која се овозможува во игротеката, низ призмата на повеќе видови игри, насочени се кон едукација и развој на детската имагинација. Преку програмите застапени овде им се помага на децата да се ослободат, да ги искажат нивните идеи, да се изразат и да истражуваат. Првата приватна градинка во Битола изградена по сите европски стандарди. Лиценцирана градинка, градинка во која што е вметната Монтесори методологијата со која ќе изградиме мали генијалци. За безбедноста на здравието на децата во градинката се грижи и не посетува медицинско лице педијатар. Уписите се во тек. Нашата градинка може да ја посетуваат деца од 9 месеци до 6 години. За поефикасно да ги изградиме дечињата, бројот на групите е ограничен. Најново во мали генијалци е престојот за деца од предшколска и школска возраст. Во едукативниот центар во рамките на мали генијалци, следејќи ги светските брендови, функционираат центрите Хелен Дорон, Нова Битола за рано изучување на англискиот јазик и стимулација на раниот детски развој, многу поразличен од конвенционалниот начин на учење. Хелен Дорон методот се базира на посебни материјали и креативен пристап во усвојувањето на јазикот кај децата. Со овој пристап се поттикнува природната способност кај децата за усвојување на јазикот, низ постојано слушање на јазикот дома и низ забавни активности на часот. Така се создава позитивна и исполнета атмосфера која го поттикнува детето да го усвои англискиот јазик како мајчин јазик. Brain on Brain, интернационална програма за деца од 4 до 14 години, која со посебни методи и техники овозможува да се подобри и да се реализира целосниот мозочен капацитет. Групите се формираат во зависност од возраста, групниот и индивидуалниот пристап, кој е подеднакво важен. Тука се застапени и Монтесори работилници, креативниот центар, совладување на ликовната уметност, учење на германскиот и францускиот јазик, а исто така само овде се случува едукација на детето со модели на улоги, учење и запознавање на театарската уметност, што помага во поддржувањето на детето при моделирање на собствената личност, што се реализира преку единствена театарска школа. Мали генијалци е место каде преку забава и различни едукативни игри, дружење и смеа, децата уживаат и се релаксираат. Освен тоа, ова е единствено место, единствена градинка, која само за децата нуди храна, пропишена од нутриционист. Уписите за нови членови во мали генијалци се во тек, а се примаат деца од 9 месеци па се до 6 годишна возраст.